Јас дојдов како среден играч во Победа. Че бев еден од најдобрите средни играчи во Македонија во тоа време. Тоа се викаше полутка. Полутка, и да, носе лева полутка играв. И првата година во Победа, во есенскиот дел ја дадов 13 гола за Победа. Ја велам самиот, јас сум среќен што играв за Победа. Мојата младост скоро најубавите денови помина у Прилеп. Јас сум благодарен на тоа. Звонко Костов, Фарук Јонус. Ве споивме бијќи разбавме дека сте биле цимери кога бевте соиграчи во Победа. Кажете ни кога беше, како се случи тоа, како се одбравте двајцата? Па, видите, не е тоа туку така случајно одбрано. Во 97 правиме мојабет за 87 година. Ние дојдовме со Јонос малку порано, дојдовме уште кога влегувавме во втора лига, 85-86. Тоа е републичка лига. Републичка лига, ја освоивме првото место, влеговме во втора лига. После надпред со Осогово 4-0. 4-0 овде со Осогово. И тоа предпадне. Па да, тука се играше, да, Саса играше во Кавадарци со Тикваш, не игравме со Осогово тука и ние имавме многу подобра гол разлика. А Саса требаше да победи 13 разлика за да не стигне, ама за секоја случајност ние 4 гола дадовме за да не може да не стигнат. Така да тоа беше влегувањето во втората лига. Првата лига, нели знаете, правевме муабет како беше. Првите утакмици беа тешки, неизвестни, али после фативме еден ритам и како се одбравте сега за се надоврзам, значи ние се познававме уште пред тоа, уште пред да дојдеме во Победа, од играњето во Републичката лига, јас играв во Тикваш, тој беше во Борец. И така да се споивме случајно, али добрите луѓе секој се наоѓаат и истомисленици. Блиску бевте и позицијски во екипава. На бековска. Па да ти кажам и тоа многу позиција. И тоа многу влие. И навечер ќе седниме на пример пред утакмица. Утре играме на сабота према недела. Обично одивме во карантина, ама некојаш кога не одевме во карантин, ќе седниме па разговаравме утрето, кога примаш топката, ти ќе отвориш позад мене, одиш па ти позад мене. Така да најдовме многу заеднички моменти и мислам дека прекрасно поминавме. Каде беше станот? Станот беше во центарот тука спроти Сајат Кула. На убаво место. Убаво, на центарот на главната улица беше, на први спрат бевме и прекрасно поминавме. Само двајцата бевте? Не, бевме во другата беа Тркалинов и Јонс. Прво сами бевме, да. А тоа после они да. Ама во собата бевте двајца? Да, двајца бевме, ја и он бевме. Вие што имате да надополните во врска со ова изборот на цимер? Па прво поздрав до сите љубители на фудбалот, до сите, да речем, победаши. Тие прекрасни години 85-та, 6-та, 87-та, 88-та беа навистина извонредни години и во поглед на работа, и во поглед на игри, и во поглед на резултат. Она што мене ми беше најдраго ми беше кога ќе излезев на терен, кога ќе излезев 15, 16, 17, 18 република кој не поддржава 90 минути и тоа беше фактички 12 играча на нас. А ние знаевме и сами, бевме секој пат другари и на терен и вон терен. Ние бевме као браќа, една голема фамилија, со тренерите, со управата, со навивачите, сите играчи, без разлика дали игра или не игра, се радува на нашите успеси. Значи, навистина, тие години беа плодоносни и Победа беше можда од меѓу 6 екипи југословенски по публика. Така да, многу пати, еве, другарите мои, фудбалерите, кои ќе одевме на тренинг, имаше стално присуство 3, 4.000, 5.000 и на секој добар потек ти аплаудира. Знаете што значи тоа да дојдеш на тренинг, да те аплаудира публика, да те поддржава. А друго беше мечот. Мечот беше фестивал. Тоа беше фестивал на фудбалот, со музика, со игра, со падобрани, со балони, со презентации, со игри. Јоне, извини, само да те подсетам, доаѓаше и покојниот Матевскиот, оној со белиот коњ. Мато Шундовски. Не, навијовач беше овој. Мато го вика, тој идеше пред секоја утакмица, може презимето не му го знам. Беше како диригент. Како диригент. Тоа беше фестивал.
Кој не го доживеал тоа не знае што е убавината на спортот. Знаете ли што беше најубавото? Најубавото беше што не замараше ни патувањата, не замара ни мечовите. Ние бевме стално спремни и способни за победа да го даеме последниот атом. Така и беше на секој меч, на секој тренинг, еве знае Звонко, ние одевме као да е бити или не бити. Секој меч ни беше, ако е меѓу нас утакмица пријателска, тоа беше витештво, тоа беше борба, тоа беше залагање. Така да тие моменти нас не дава уште поголем стимул за секој нареден меч да даеме уште повише и повише и повише. И ние дававме. И освојувавме бодови. И у Прилеп паѓа големи екипи. И ние победувавме на страна. Да, еден ОФК Београд кога Па тоа беше фестивал на фудбалот. Така да ние сме ја велам самиот, јас сум среќен што играв за победа. Мојата младост скоро најубавите денови помина у Прилеп. Јас сум благодарен на тоа. Колку сезони одигравте за победа? Јас одиграв 4 години, 4 сезони. Да. Така да убави моменти, многу убави моменти. Да, убави моменти. А како дојде вашиот брат тука? Мојот брат дојде преку мене. Јас бев една година пред него. Му препорачавте? Заедно со Звонко. Тоаш го препорачаме братот Мирсат. И не он браше сгрешивме. Тетекс. Дојде, Тој имаше како одговори на понудата? веднаш дојде, беше многу тешко за исписница, меѓутоа најдовме начин, успеавме да го донесеме и благодарение на неговите одбрани ние бевме уште посигурни и подобри и имавме едно ниво во цела Југославија кај што вика тоаш победа е најболја екипа. Победа е најчврста екипа. Победа е најмодерен фудбал игра. Ама кога знаеа дека Мирсат Јонус е голман, Да. Намислена затоа се знаеше дека преубави имате моменти. одбрана. А и вие во одбраната бевте одбрани играчи. Преубави моменти. Така да и ова дружење, денешно дружење е една голема радост за нас. Ние се чувствуваме као да сме сега играчи. Таква ни е А да ви душата. подсетам дека во Прилеп ретко беше да се избира спортист што не е прилепченец, најдобар спортист на Прилеп. Тоа се случи со Јонус. Па да, 1986 година јас бев избрана као спортист на година. Благодарение на сите навивачи на публика и денеска ја чувам таа плакета дома. И Мирсат Јонус беше после мене една година, наредната година. Што мислите вие за тоа? Па тоа е огромно признание, огромна доверба во вас. Во еден град да се избере спортист од Ретко град, каде, ретко да не речем никаде. скоро никаде. Тоа е еден феномен. Тоа е феномен, браво, тоа е феномен, така да тие моменти се незаборамни. Тој Ги чувам човек тие. што ви го даде или Ги чувам, таа плакета, имам голема сребрена плакета, ја чувам, таа ми е најомилениот спортски реквизит кај мене дома. Кога што се сеќам сега, далеко е време од поминато, меѓутоа едногласно комисијата од 10 члена сите гласале за вас. Така е. Така е, тоа е големо признание. Јас сум лично благодарен и мојот брат, благодарен се двајцата. Сигурно играчите на победа имаше и меѓу нив што заслужува, меѓутоа така беше тогаш работава. Штета е што таа генерација се растори, штета е што замина многу во странство, во други Ама тоа се случи бијќи пропадна Распадот беше. Пред распад на Југославија. системот пропадна. Системот на преварување. Лигите се прекинува, првенството се прекинува, екипите не идеа, така да тој период беше стварно тежок. Меѓутоа тоа животот иде дале. Јас сум среќен што бев дел од таа историја на победа, така да Имате кажам. комуникација сега Имам меѓу само себе. сите, да, имам Таа енергија комуникација. постои сигурно. Така да јас сум моментално тренер во Фудбалска федерација на Македонија, работам со дечиња во Фудбалска федерација на Македонија, работам со деца 13, 14, 15 години, тоа е академија и имам стално дечиња од Прилеп. Мене ми е драго што на некој начин донесувам, давам допринос тие деца да бидат од мојот клуб, што го велам јас, од мојот клуб, од мојот град, да идат напред. И да им посекам се најдобро во животот. И мене ми е драго утре да дојде некој дете да еше игра за репутација на Македонија или игра во некој странски клуб, од каде е? Од Прилеп. Тоа ми е моје богатство. Тоа е Вие мојата игравте во сатисфакција. калп линијата. Да. Која е вашата препорака за овие генерации? Како треба да се поднесуваат Па види. да стигнате едно високо ниво? Види, ако зборам за дефанзива, дефанзивни играчи, и јас сум бил тој што сум работел многу, треба многу напор. Треба многу
Не е доволно Посветеност. физичка она што се вика конструкција, она формат. Посветеност, огромна желба, огромни напори се дават. Сега фудбалот бара мозок, сега фудбалот бара и трчање. Значи тука тоа е спој на физика и на ментална способност, значи мора многу да се мисли, мора многу да се игра брзо, фудбалот оди напред, мора да се технички работи подигнат на поголемо ниво, и трчањата, и техниката, и тактиката да се подигнат. И бара многу посветеност, огромно самооткажување. И да не гледа дали тренерот го ставил во екипа еден меч или не го ставил, него да оди уште повише, со поголема желба, со поголема енергија, фудбалот бара самооткажување. Фудбалот бара посветеност. А публиката која што не е многу упатена коментираше, па лесно му е на Фарук Јунус, тој е висок толку и толку и само да застане и никој не може да помине покрај него. Точно така. Јас бев на таа, да речам, лева позиција, тоа што играше во систем еден позади, тројца напред. Значи системот беше малце чуден со штопер, ама и со либеро, коректор. Јас бев тој штопер и стално позади мене имав играч. И фала му на Господ, тие убавите времена на победа беше Димовски позади мене. Ние го викаме Сусла, играше позади мене, одличен коректор, одличен центар халф, јас пред него бев чистач. Тоаш имаше либеро, го викаат. Либеро се вика. Како Барези. Браво. Така да таа да речем тој одбир на играчи, Зонко Костов десно, јас штопер, Димовски позади, лево играше и Лазар Радевиц, играше некој пат и Тони Шалев. Значи играше и Кулевски, Благоја. Тоа беше еден спој на квалитетни, искусни играчи, ама и квалитет на срце, на енергија, на посветеност, на давање максимум, на нежалење. И со повреда на нога, и со повреда на рака ние сме играле и сме давале максимум. Да победи победа. Звонко Костов претежно го гледавме по таа бековска позиција, меѓутоа не бек како што навикнале на времето, туку тогаш вие можеби прв пат бевте оној офанзивен бек кој продираше, центрираше, учествуваше во офанзивата. Нели беше така? Да, тајната. Јас дојдов како среден играч во победа. Че бев еден од најдобрите средни играчи во Македонија во тоа време. Тоа се викаше полутка. Полутка, и да, носе лева полутка играв. И првата година во победа, во есенски одел ја дадов 13 гола за победа. Есенски одел. И сите очекува да положите тука на таа позиција. И освоивме првото место во Македонската лига, влеговме во втора лига. Продолжив како среден играч, мимо прилике десниот бек кај нас, мислам Митревски беше тогаш, доби црвен картон. Не една утакмица, тоа беше околу 5-6 кола на почетокот. Митревски мислите на Мукле, што го вика, да, починате. Кире Митревски. Кире Митревски, да. И му велам јас на Туманот. Ти имаш и друг Митревски, Зоро Митревски, Карпата. Не, Зоран Карпа беше шпиц, тој беше центарфор. Не, тоа од Скопје, не. Од Скопје. И на еден тренинг му викам, дај ја да пробам. Мислам дека можам да одиграм како што треба на десен бек. Деве вика, кај ти можеш игра. Ајде да пробаме. И мислам дека една револуција во тоа време, тоа е 86-та година, 7-ма. Јас како среден играч имам може и господова работа, тоа не е ова фалба. Кога да влезам од торплан, кога излегуваат од офсайд, значи од торплан, дупли пас, од отварање, влегување внатре, од по десна страна избач, точно на време, не само да влегуваш внатре кога не треба. И Че големо изненадување вие да мените позиција. Кога ме видоа на првата утакмица, каде ова вика. Али до крајот на кариерата одиграв и тоа, мислам дека добро одиграв и многу ми е мило што кажа и мојот другар Јоне, што младоста, да не кажем најдобрите денови од нашата кариера ги поминавме во Прилеп. Едни прекрасни луѓе од управа до публика, до колеги и мислам дека го дадовме максимумот и штета што се растори таа Југославија. Иначе мислам дека дострелите ни беа многу подалеки.
Јас можам да се наврзам само да додам за една работа која што во тоа време беше приметна. Значи во тоа време во победа секој играч можеше да игра на различна позиција. Се работеше извонредно. Универзални играчи. Имаше, ние викаме тренерите поливалентен играч. Така да јас можев да играм и било која позиција, Зонко исто, Штони Шалев исто, Кулевски Благоје исто, Миле Коневски исто, Тркалинов, значи сите играчи можеме да ротираме кај сакаме да играме. Толку бевме ние талентирани и обдарени. Со стрелба, со срце, со техника, со извореден слоп на квалитет. Ако го има клубот. Да, извореден слоп на квалитет и техника и квалитет и трка. Така да ние не се плашеме дали е Звонко или е ово или она е позиција ова и она. Знаевме дека е он спремен, дека ќе одговори на таа задача и сите играчи беа максимално спремни, одговорни и спремни за таа позиција што ќе игра тој меч. Тоа беше голем бенефит за победа. Сега за сегашниот фудбал, дали ви се бендисува ова што се случува во овој 21 век? Еве јас сега бев прошиот. Кога беше 20 беше финалето на купот го гледав. Иначе јас сега живеам во Скопје. Вардар со Струга. Вардар Струга. Што да ви кажам? Може и вие гледавте на телевизија. Дали видовте некоја акција, дали видовте некоја желба, особено од Струга. Јас си заминав на полувреме. Значи, немаше што да гледам. Така да мислам дека фудбалот е се еден чекор подоле од прошлиот век. И уште еднаш да ни кажете во врска со денешниот фудбал, на кој начин сте вклучени, дали сте вклучени? Мислам и предходно ви кажав дека до пред 5-6 години бев и делегат во Прва лига. Предходно бев спортски директор во Тиквеш и тренер. И Тоа е една значајна функција. Да, и пред 5 години се пресели во Скопје на работа и од тогаш веќе не сум толку активен, али у недела обавезно одам на утакмица. И ги гледам спортските надпревари и баш ми е жал што нема еден квалитет поголем во оваа наша прва македонска фудбалска лига. Ви благодарим да се видиме заедно за убаво и во следната средба. Се надевам дека и до година пак ќе се најдеме на исто место со Господ Ова е напред. преубаво што го За ова се живее. Ова е животот. И благодарам уште еднаш на прилеп.